Јас историјата е насловот на изложбата на секојдневно употребувани предмети во периодот 1900-та до 1990-та година од минатиот век, а се одржа денеска во просториите на Штипската народна и универзитетска библиотека Гоце Делчев. Автор на изложбата е универзитетскиот професор од Штипскиот универзитет Гоце Делчев, Оливер Цацков. Идејата беше многу едноставна, со овие предмети да имаме всушност три поенти. Првата е дека историјата не е само од епохални настани, туку и дека историјата е и секојдневие, преполно со различни ритуали, ситни работи кои го сочинуваат секојдневниот живот. Втората беше да штипјани ги вратиме буквално во минатото, да се потсетат со носталгичен тон на времето кој живееле од предмети кои тотално ги заборавиле. И третата, а за мене и она најважната, да со учениците од гимназијата Славчо Стаменски направиме работилница со која истите ќе ги вратиме во времето на нивните предци, се со една единствена цел, да сватат дека се, односно 90% од онаа што го има овде изложено, а се изложени околу над 200 предмети од секојдневието, денеска тие го имаат во мобилниот телефон. И да направат една разлика за тоа како во период од 900-та, односно од рачно изработени алати, за само 80-тина години дојдовме до првиот персонален компјутер, односно да го сватат тој цивилизациски скок. Куриозитет трае само еден ден, зошто? Трае еден ден, бидејќи станува збор за многу ситни и мали предмети. Одлучивме тоа да трае еден ден, но ќе потенцирам дека фидбекот кој го имавме од штипјани веднаш не мотивира тоа да направиме уште една, следната пролет, која ќе биде многу поголема и со многу повеќе предмети, кој ќе трае повеќе денови во библиотеката.